Виничани од среда вечерта масовно во поддршка на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Гласно застанаа во одбрана на унитарноста на државата, а против имплементирањето на албанската платформа. Граѓаните на изборите ниту гласаа за платформа од друга држава, ниту гласаа за формирање тиранска влада во Република Македонија. Граѓаните гласаа за проекти и економски просперитет. Зоран Заев и СДСМ се уценети заради нивните криминали да прифатат се што ќе им биде сервирано за да си ја спасат кожата, при тоа забиклувајќи ја волјата на граѓаните. Новата тиранска влада на чело со уценетите Заев и СДСМ ќе има единствена улога против волјата на граѓаните да го прогласат албанскиот јазик и неговото писмо за официјален државен јазик, заедно со македонскиот и неговото кирилско писмо. Тие нема проблем ниту да ги променат името на државата, химната, знамето, банкнотите, униформите, написите. Нека излезат со јасен став дека нема да ја делиме Македонија, а која ја сакаме во една целина, да ги закопаме секирите и да се подсетиме дека Македонија е наша земја, да подсетиме дека секоја педа македонска земја натопена со македонска крв, и ако го слушаме лелекот на нашите предци, треба да се освестиме и да не ги копаме гробовите на оние кои ги дадоа своите животи за Македонија, за ние денеска слободно да живееме. Во Виница, учесниците маршираа од стариот градски плоштад до уж главната улица и со истата цел и истите барања продолжуваат и в четврток во 18 часот.